Општините во Полошкиот регион заеднички ќе се справуваат со несовесните граѓани, но и фирми, кои својот отпад го одлагаат на недозволени места. Проблемот со недостаток на инспектори за животна средина ќе го надминуваат така што, преку административно тело за инспекциски надзор кое ќе биде формирано, ќе си позајмуваат вработени кои ќе можат да казнуваат, а со тоа се надеваат дека ќе се воведе поголем ред. Центарот за развој на Полошкиот плански регион до советите на сите девет општини во регионот достави предлог одлука за усвојување на регионално административно тело за инспекциски надзор во делот на животната средина. Целта е сите општини да ги споделат своите капацитети од инспекторатот и за да се постигне поефикасно и поефективно управување со животната средина, односно да се врши поголем надзор. Сите сме сведоци дека голем број на индустриски капацитети во регионот продуцираат отпад, меѓутоа од јавното претпријатие, од регионалното јавно претпријатие за управување со отпад, имаме информација дека многу слабо се депонира. Така да преку ова административно тело ние ќе ги зајакнеме општините и општинските капацитети, значи во тој дел, за да се постигне поголема контрола на депонирањето на отпад и да се намали загадувањето. Тоа тело ќе може да казнува, тоа ќе ги има истите ингеренции, практично ќе се користат истите инспекциски служби од општините, со овластување на градоначалниците, така да сѐ ќе се функционира како што треба, мислам, како што е воспоставена пракса во самите општини, и како што кажав, целта е да се зголемат капацитетите и да биде цела постапка, мислам, процедура поефикасна. Инаку сликите од мини диви депонии ги има речиси во секоја општина во Полог, покрај регионалните патишта, но и во градот Тетово. Се фрла секаков отпад секаде. Граѓаните велат дека мора да се работи на едукација на населението, инвестиции, но и инспектори на терен кои повеќе ќе контролираат. Живееме во тешки времиња. Еколошка катастрофа. Секаде има. Јас сум од село Селце, кај нас има, значи, депонии. Све се кај граѓаните. Треба да има од тие невладините организации да работат повеќе на тој смер. Треба, ми треба од државата поголеми инвестиции, значи, за, како се каже тоа, за сметите. Колку сакаш. Колку сакаш ѓубре има. Не сум видел инспектор. Не сум видел. А треба да има? Треба да има. Треба да има. Од Тетовскиот инспекторат велат дека изминативе два месеца се засилени контролните активности на инспекторите за екологија, при што се изречени педесеттина казни.